Во името на убавото, еве сме собрани повторно, за да се увериме дека и делникот може да биде празник. Има ли поубаво нешто, кога повеќе убавини ќе се соберат на едно место како повеќе убави цветови собрани во уште поубав букет? Доказот ни е пред очите. Во убавиот мајски ден, во убавиот ни град, на убавиот ни плоштад, ја славиме повторно убавината на младоста, а букетот ни се вика Матурска парада 2013 година. Струмичките матуранти од средните училишта ја продолжуваат прекрасната традиција на своите претходници и заедно со своите врсници матуранти од Скопје, Куманово, Гевгелија, Охрид и Струга, како и со оние од другите земји учеснички од Европа, ќе се обидат повторно да го срушат Гинисовиот рекорд во играње квадрил. Оваа прекрасна манифестација, која несомнено е најголемата матурска забава на светот, на најубав можен начин премостува различни простори и различни времиња. Премостувањето различни простори се огледува во синхронизирањето на одигрувањето на еден ист танц во исто време на различни места, во различни градови и во различни држави. Премостувањето различни времиња ни го овозможува танцот квадрил, кој иако се појавува во 18 век, се игра и во 21 век. Такво премостување најуспешно го прават младите, докажувајќи дека европските општества треба сериозно да ги земат во предвид нивните способности. Играњето квадрил по музиката од Штраусовата опера Лилјакот и заклетвата за ненасилство од страна на сите учесници во оваа манифестација е убава можност матурантите повторно да покажат на дело како најлесно се бришат границите и бариерите и како се става знак на равенство меѓу сите млади од Европа. Тоа во изминатите години го докажале 242 280 матуранти од Словенија, Италија, Хрватска, Босна и Херцеговина, Црна Гора, Србија, Бугарија, Албанија, Романија, Украина и нашата Македонија. Тоа и денес ќе го потврдат нови илјадници матуранти од повеќе европски земји. На наше огромно задоволство, струмичките матуранти веќе неколку години се составен дел од овој извонреден младешки мозаик. Драги матуранти, ова е само ваш ден, ова е само ваш танц, ова е само ваша парада. Зграбчете ја можноста да уживате во ова што ви се случува и носејте го овој настан во вашите спомени цел живот, за да ве потсетува на времето кога испитот на зрелоста сте го одбележале на триумфален и спектакуларен начин. Бидете горди на самите себе, бидете горди што сте дел од разиграната Европа. Бидете горди што сте струмичани и граѓани на Македонија. Истовремено и сите ние сме горди на вас. Танцувајте денес, но ви посакувам и во иднина со таков танц, со таков танцов чекор, да го чекорите вашиот животен пат и на тој начин лесно да ги премостите сите предизвици кои пред вас ќе бидат исправени. Во тоа име, ајде, нека започне вашата матурска парада. Благодарам.